Македонскиот шампион Шкендија триумфираше над ТНС од Велс и се пласираше во второто коло од квалификациите во Лигата на шампионите. Првиот меч во Велс заврши без погодоци 0-0, а пак во Скопје беа постигнати три гола за конечни 2-1, со што Шкендија во следното коло шампионот на Велс елиминиран. Во регуларниот дел резултатот беше 1-1, а истиот го отвори Шкендија, а пак во продолжението два пати по 15 минути, на неколку минути пред крајот падна гол со кој Шкендија оди во следната фаза. Токму во следната фаза Шкендија оди на двомеч со романскиот клуб Стео Букурешт. Доколку Шкендија триумфира, оди во третото квалификациско коло во Лигата на шампионите, а доколку Шкендија загуби, ќе оди во третото коло во Лига Европа. А ако и таму пак загуби, тоа ќе значи дека ќе игра во плейофот од квалификациите во Конференциската лига на УЕФА. Шкендија со ова би инкасирала околу 2 милиони евра, а ова само може да се зголеми ако Шкендија стигне далеку во некој од европските натпреварувања. Првиот меч на Шкендија од второто квалификациско коло за Лигата на шампионите се игра на 22 јули во Скопје, а пак реваншот во Романија е закажан за 29 јули.